Ние со нашите европски партнери ќе продолжиме да настојуваме да се одржи меѓувладината конференција со Северна Македонија за време на германското председателство со Европската Унија. Ова во писмо до премиерот Зоран Заев го напиша американскиот помошник државен секретар за европски и евроазиски прашања Филип Рикер. Тој го повтори ставот на САД дека решение за билатералните прашања треба да се бара надвор од процесот за интеграција на Македонија во Европската Унија. Рикер вели дека се разочарани што членките на Европската Унија не постигнаа согласност да ја одобрат преговорачката рамка за почеток на преговорите и додава дека САД остануваат посветени во поддршката на Северна Македонија за нејзините интеграции кон Унијата. Вашата земја покажа дека е доверлив сојузник во НАТО и голем пријател на Соединетите Американски држави. Пристапувањето на вашата земја во Европската Унија останува наш врвен заеднички интерес и ние ќе продолжиме да го застапуваме. Настојувањето и поддршката заедно со нашите европски партнери за одржување на меѓувладината конференција со Република Северна Македонија за време на германското председателство со ЕУ. Рикер вели дека Вашингтон ги следи и разбира предизвиците и сложените прашања низ кои поминува процесот, а Северна Македонија и досега покажала дека не одстапува кога е необходно да се завршат успешно потребните процеси за да се обезбеди одржлив мир, сигурност за просперитет за своите и за граѓаните на соседните земји. Според Рикер, тоа е докажано со постигнувањето на историскиот договор од Преспа и со договорот за добрососедство и пријателство со Бугарија. Ве охрабруваме и вас и земите членки на Европската Унија да продолжите да барате решение за билатералните прашања надвор од процесот за интеграција на вашата земја во Европската Унија и да остварувате прогрес во овие аспирации со отварање и затворање на поглавијата во преговорите. Во писмото до Заев се нагласува дека Соединетите Американски држави продолжуваат со поддршката на овие настојувања и се изразува надеж дека овие процеси ќе резултираат со одржување на континуитетот на Северна Македонија на патот кон Европската Унија.